Со Законот за виното се предвидува минимална законска откупна цена во форма на законски заштитен праг, арно ама се предвидува и таа цена да се намали до 8%, само доколку откупците на вино виното не го откупуваат на рати, и ова не е воопшто разумно, затоа што кога лозарите плаќаат за наводнување, за препарати, за амортизација, за работна рака на берба, никој не им дава цена намалена за 8%, а сите овие ставки се покачени. На пример, хемиските препарати се покачени од 40 до 60%, работна рака за 20%, ѓубриво за 20% и така натаму. И од тие причини го поднесовме овој закон со цел тие фамозни 8% да се отстранат. Ова ни е втор обид, претходно пробавме како итна точка да ја ставиме на дневен ред, затоа што гроздоберот е пред нас и ако овој закон помине, откупците на вино треба да имаат време да си направат пресметки и да се запознаат со измените, бидејќи станува збор само за мала промена во еден член, во еден став, се бришат оние 8%, не станува збор за сложен и обемен закон и затоа го предлагаме по скратена постапка. Благодарам.